денеска по барање на иницијативен одбор составен од двајца новинари примени се истите од страна на председателот на судот, а во врска со кривишната постапка која се води против новинарот Томислав Кежаровски. Разговаравме отворено за сите прашања и во таа смисла можем да ги информирам јавноста дека фактички кривишната постапка која се води против новинарот се води за кривишно дело кое значи откривање на лице со заштитен идентитет, а за кое претходно значи новинарот знаел дека се работи за такво лице кое има статус на заштитен сведок. Во интерес на вистината информирам јавноста дека ова лице се стекнало со статус на заштитен сведок на 5 ноември 2008 година и неговиот понатамошен значи статус бил под псевдоним Брезе. Како таков заштитен сведок пред истражен судија бил на распит со псевдоним Бреза и во таа смисла значи после 20-тина дена, поточно на 28 ноември 2008 година, објавен е од страна на новинарот напис во Весникот Република, како што е наведено, односно репортер. Да. И во тој напис фактички е откриен идентитетот и фактички сето она што понатаму следи се црпи од таму, а сето тоа е и во контекст на описот и содржината од барањето за спроведување истрага. Након овој напис, во истиот весник, након 20-тина дена, истиот новинар го објави целосно, значи и записникот за распит на заштитениот сведок и во таа смисла веќе стана јасно дека новинарот знае, значи дека лицето има овој таков статус. Се тоа што до сега го кажувам е од описот и доказите кои се доставени од страна на јавниот обвинител до истражниот судија и во таа смисла можам да истакнам дека во понатамошниот тек на постапката треба да бидат преземени значи и други действија, помеѓу кои и сослушување на сведоци. По однос на мерката притвор која му е изречена, значи таа е веќе определена по два основа, тоа е опасност од бегство и опасност од влијание врз сведоците кои во оваа фаза од истражната постапка значи не се сослушани. Од друга страна морам да истакнам и тоа е во интерес значи на јавноста треба да знае дека откако новинарот како обвинет го има примено решението за истрага и решението за определување мерка притвор до денешниот ден, значи нема вложена жалба, што ние како суд тој дел не го коментираме, затоа што секој цени како и на кој начин и со каков концепт на одбрана ќе пристапи понатаму кон предмет. Други детали од истрагата сега во овој момент јас не би овој коментирал, бидејќи ќе се држиме и понатаму кон принципот да нема да изнесуваме детали кои можат да наштетат на понатамошниот тек на истражната постапка. Сигурно е дека истражниот судија го ценал предлогот на јавниот обвинител за определување мерка притвор и сигурно е дека истражниот судија значи ја определил оваа мерка, ценејќи дека со оваа мерка единствено нема да се наштети на понатамошниот тек на истражната постапка, односно дека со оваа мерка ќе се остварат целите на истражната постапка. Но во текот на постапката истражниот судија секако дека има значи ова е обврска по службена должност да ја преиспитува оваа одлука. Јас сега за сега би имал толку
и би сакал да истакнам дека навистина денешниот разговор со иницијативниот одбор беше во крајно коректна атмосфера. По страна председателот на судот се дадени одредени укажувања, се беше на ниво на разговор и се надевам дека одговоривме на барањата на иницијативниот одбор во мерка во која во оваа фаза од оваа кривична постапка ние тоа може и реално да го направиме и да го сториме. Јас би имал сега за сега толку, а понатаму проведете тука и представникот. Иде вака. Значи, на првото прашање како он се бранел, и јас само можам да дадам краток одговор дека обвинетиот даде исказ пред истражен судија. Деталите од неговиот исказ во овој момент, значи, нити можам, нити имам овластување да ги коментирам, бидејќи сметам дека во оваа фаза од истражната постапка тоа би довело во прашање, значи, ни за други одговори и прашања кои следат во оваа постапка. По однос на домашниот притвор, исто така немам коментар, бидејќи веројатно истражниот судија се раководел од нешто да ја определи управо оваа мерка, имајќи предвид дека сепак предложените сведоци не се сослушани во оваа постапка, во овој дел од постапката, а тоа е, јас по моје, мислам, и единствената причина за определување мерка притвор, како опасност поради опасност од бегство и влијање врз сведоци.